Моето патешествие низ Македонија, овој пат го продолжувам во јужниот дел на Пелагонија, во селото Скочевир, кој припаѓа на општина Новаци. Поводот беше не само да ја запознам колоритната убавина на најголемата клисура во Македонија, Скочевирската клисура, и живописната колоритност на планинскиот македонски горостас Ниѓе планина, незиниот непокорен джин на небеските височини кај Макчалан, изворището и долината на река Конјарка, колоритниот пейсаж на македонскиот Колорадо Селечка планина, туку да го запознам селото Скочевир, гнездено во живописните шумски предели кои се распостилаат на североисточната страна на Селечка планина, на 600 метри надморска височина, окружено со нечепната природа, висока шума, богати пасишта и цветни ливади, каде што водите на Црна река со мелениуми неуморно го живопишува раседон помеѓу Ниѓе и Селечка. И овај пат, како по старо обичај, во ова моје ново патешествие, во ова моја нова авантура имав мој водич. Може би малку ќе ви биде чудно, но интересно. Општината Новаци, предводена од нејзиниот градоначалник господинот Лазар Котевски, која оваа туристичка разледница не ќе може да ја реализирам без нивна помош. Предлогот што ми го препорача одделот задолжен за туристичка промоција на културно-историското наследство, природните убавини на општина Новаци, да го посетам живописното село Скочевир, со задоволство го прифатив. Општината Новаци има преземено доста мерки и градиме стратегија за овој алтернативен селски туризам, каде што имаме прекрасни предели, нарочито во овој Мариовскиот дел, каде што е чиста еколошка природа, недивната природа, нажалост, редко населени сте, ама затоа имаме и голем интерес за посета на овие краишта и за развој, како од домашни, така и од странските туристи. Во тој дел преземаме доста мерки и акции. Во делот на Мариото, Мариовскиот дел, имаме доста цркви и манастири. Едни од нив сега имаме еден проект, каде што прекрасни со работите да ги завршиме. Тоа е мостот во Зович, кој е една голема знаменитост на овој дел, а исто и во Република Македонија, и куќата на нашата хероина Кале Шанѓа, која ја реставрираме, која ја правиме сега, за да биде достапна за туристите, оти сакат туристите да видат каде била родена, каде живеела нашата хероина. Исто во реконструкција и црквата Свети Димитрија во село Градешница. Со градежните работи веќе при крај сте, ама имаме уште еден проект, каде што ќе продолжиме понатаму, ќе продолжиме со реконструкција и одржување на културното наследство, каде што го има во голем број го имаме тие културни споменици што се во тој дел. Тој, еве, сега чекаме да подпишеме еден договор со Европската Унија, која ни дава донација за таквите реконструкции. Тука и кај Макчалан, каде што има и спомен Кустурница и црква, каде што доста македонци го дале својот живот во таа Прва светска војна. Па ние имаме план во наредните години, бидејќи сега реставрираме куќата на Кале Шанѓа, ќе видиме, ќе почнеме да одбележваме и таа Мариовска буна по повод гръбнувањето на Кале Шанѓа од незиниот дом, опеана во романот на Стале Попов. Сега со овој проект, што ни е доделен преку ИПА програмите, најповеќе средства, најголемите средства ќе ги вложуваме во кањонот на Конјарка, каде што тоа ќе го уредиме тој дел како излетничко место, и тоа големи средства се, и со тоа ќе ги заинтересираме сите овие туристи кои доаѓаат тука, ловни друштва, невладини организации, локалното население, населението од околните места, од регионот и пошироко. За таа цел се преземени направен проект, кој мислиме другата година
ќе го реализираме тоа и ќе дојди многу атрактивно ова место за посета, бидејќи тука чисто е оваа еколошка природа, ја нема нигде. А исто така, општината доста располага и со куќи кои беа остапени со делбениот биланс од 2000-та година, имото и куќите што му припаѓа на државата ни пренесија на општините и располагаме во тој дел на Мариото со околу 100 до 120 куќи. Ќе донесиме една уредба фасадниот дел да биде заштитен, да не се гиба фасадниот дел. Работиме во тој дел алтернативниот селски туризам со Долна Нормандија. Архитектонската градба на куќите иста како Мариовскиот дел, камен на камен со кал. Посетата на ова живописно македонско село се сопадна и со духовниот, а пред се летен празник, кој со векови се празнува во ова село, поточно речено во манастирот Свети Архангел Михаил, надалеку познат меѓу народот како Свети Архангел Михаил. Може би се прашувате зошто? Затоа што Свети Архангел Михаил речи се е празник на сета некогашна битолска колија. Може би пак се прашувате зошто е празник? Затоа што како аманет е оставен од некогашните и сегашните печалбари од овој крај, овој ден да се слави и како ден на печалбарите од овој крај. Било ти е да се дома или не, било ти е да се во родниот крај, било да се во туѓина. Но ако не се дома, но ако се во туѓина, на печалба, да празнуваат нивните семејства, семејствата на печалбарите. На пат заскочи Виртернав рано, можете рано, во утринските часови, за да стасам на време што се вели. Овој пат, моето возило Фијатот од марката Добло, го заменив со возот, надалеку попознат кај народот како Шпанецот, кој од главниот град на Татковина во Скопје ме донесе до Битола, а од Битола со автобус, со редовната селска линија која кон Скочевир се обраќа во вторник, петок и недела, право во Скочевир. Од Битола трнав рано, можна рано, некаде во утринските часови, пред извесно се што се вели, по патот кој водеше во правец на Меѓитлија. По поминати десетина километри, пред Меѓитлија свртивме лево, во правец на селата Гермијан, Бач и Добровени. И рече си по еден час возење стасав во Скочевир. Од тоа што попатно го видов, од тоа што јас го доживеав, со било каков текст, видео или аудио запис, не може да се опиши. Мора да дојдете па да го видите тоа што е рај, што е убавина. Пред последните 1000 метри, пред самиот влез во селото, го замолив возачот од комбито да застане, да се сибнам за да ја видам панорамата на Скочевир поодблизу што се вели. Не помина долго време, речи се од како ги поминував последните 50 метри пред влезот во селото, во преслед ми прииде скочевирчанецот Спаса Јанкуловски, роден во ова село, сега веќе пензионер, кој речи се неколку години е постојано присутен во својото родно село. Мило ми беше кога ми рече дека и тој се радува што ете, што се вели редот му дојде и на ова село да го посетам. А горд бев кога заедно со него прошетавме ни селото и ме запозна со неколку негови соселани кои за овој празник си дошле од европските земји и од Австралија. Откако, по стариот обичај, за добре дојде, се напивме по една чаша скочевирска домашна ракија и се замезивме од домашната скочевирска салата, сочинета од природни скочевирски домати, скочевирско кромиче и мощно луто скочевирско пиперче. Сите заедно се упативме кон манастирот Свети Архангел Михаил, кој се распостила на речиси 1600 метри југоистично од селото на 700 метри надморска височина. Веднаш на питомата падина која се издига пред самиот влез на манастирот на Црна во Скочевирскиот кањон Џајкова Чука. Та бидам искрен, сум поминал многу, многу убави места во Македонија, ама како овде не сум сретнал поубаво. И навистина им верувам на скочевирци кои велат, ако ви треба спокој на душата, дојдете во Скочевир.
во манастирскиот комплекс Свети Архангел Михел, кои на ваков начин жителите на ова село ги канат сите добронамерни луѓе, љубени во природата. Не грешат скочевирчани од и нивното село и не може поинаку да се опише освен како земен рај. Кога стигнав пред манастирската порта, прво добре дојде ми посака неколку лјадниот народ кој беше дојден во манастирскиот двор. Во несекојдневната црковно духовна идила, меѓу скалесто изградените објекти, во специфична македонска архитектура, централното место и припаѓаше на манастирската црква Свети Архангел Михел, кој е основан од страна на тогаш младата девојка Анджа, некаде во 1870 година. Според преданието на тогаш младата Анджа, и се сонило дека треба да оди да преноќи во Джакова чука, на местото каде денес се наоѓа старото манастирче во кое има и света вода, и да остави некој нишан. Така, на тоа место со текот на годините е изградено малото манастирче посветено на светецот Архангел Михел. Од тогаш, наваму, мештаните и сите добронамерници го чествуваат ова свето место секоја година на 26. јули како летен и 21. ноември како зимен Свети Архангел Михел. Моето село лежи на неколку православни храмови, почнувајќи од Кајмакшелан, каде што е црквата од Првата светска војна, следува идејќи надолу е црквата Преображение Христово, Свети Лука на поуште подолу, а селото црквата Света Петка, која датира од 1826 година, црквата малото параклифче Свети Архангел Гаврил и новиот објект Свети Архангел Михел. Навет за сето ова е што потекнува од христијанска фамилија православна, кои се верници од 1866 година. Црквата, моментално манастирот Свети Архангел Гаврил, зафатени со изграда уште од 1900 година, по кажување на постари луѓе, меѓутоа, за ова објект направен е голема благодарност за сега, за жал, покојната бабата Цвета, дедото Ило и некој си Чичко Неделко. Изградена почната да се изградува уште во раните 1960 година, таа 1967 година е осветен. Нашите родители од ова село, кое бројало 77-8 куќи, се мачеле со воловски кони, коли, носеле камења да го изградат овој свет храм. После нивната одидање во вечноста, ние неколку ентузијасти се нафативме и да остане нешто и од нас за спомен. Така да 1998 година почнавме со изградба на со реконструкција на манастирот Свети Архангел Михаил и изградење нови храмови. Во учеството на сето ова учествува голем број на ентузијасти, можам да ви кажам по 40 на дневно. Меѓутоа, нашата заклетва беше да секој што е слободен во сабота и недела, биде присутен, ако нема други обрски, да дојде да поможе. Се надевавме оти за неколку, например, до 20-тина години, биде успешно завршено барем покривката. Меѓутоа, даде Бог, не само што се направи покривката, него се постигна и многу голем успех. Како што гледате, се направија конаци сместени со соби за спиење, со посебни купатила, со огромна сала, со посебна кујна во склоп на самиот конак, каде што и самите видовте на денот на празникот, каде што се беа присутни повеќе од 2500 се млада надеж. Како што ви кажав, манастирот е завршен 67 година, благодарение на бабата Цвета, сега за жал покојна, и неколку млади ентузијасти, интелектуалци, сега во време, за да ние наставиме од 1998 година со новите објекти кои се изградени во овој склоп цел со тенденција на уште поголемо поширување. Само имената да ми кажете на тие луѓе кои што се работуваат чело со вас. Манастирскиот одбор број 15 членови, за жал од кои сега имаме некои покојни, млади, покојни, меѓутоа председател на манастирскиот одбор веќе сум 13 години јас, Колевски Слободан,
Цветковски, Васко, Димовски, Благо, Јовановски, Русе и редица други, да не направам некои од вечно заменатите, например, како Јовановски Живко, Јовановски Ѓорѓи, Стојановски Ѓорѓи. Манастирскиот одбор број 15 членови. Не значи да предлогот мој биде најреален. Согласање парламентарно како што е и ние така ги освојуваме одлуките. Во зависност од средствата што ќе имаме, одиме со тенденција на уште поголемо одржување на сето тоа. Нормално и со соработка со нашиот градоначалник. Во оваа година имаме за цел да го вршиме уредување на дворното место, каде што првата фаза е почната и доедено е до некаде. Меѓутоа зависи од средствата и најголемите донации што ги имаме ние се од Мелбурн, Сидне и од околијата на Порт Кембла. Манастирскиот двор вриеше од народ. Препулни беа конаците. Меѓу присутните беше и градоначалникот на Општина Новаци, господинот Лазар Котевски, кој по потекло од овие краишта, каде што многумина сакаа да се поздрават со него и да му се заблагодарат за се што досега има сторено како градоначалник на Општина Новаци, не само за манастирскиот комплекс во ова село, туку и за целиот овој крај. Еден од највредните, кој цел одбор е благодарен бескрајно, е нашиот градоначалник по кој припаѓа ова село, господинот Лазар Котевски. Значи, верувајте, буквално ниту едно барање наше од одборот не е одбиено од страна на Советот на Општина Новаци и градоначалникот Лазар Котевски. Нормално не во оние граници што не имаме потреба да побараме во барањето, меѓутоа со колку средства располага општината, секогаш излегувал во сусрет. И сега беше присутен за развиток и секогаш не поддржува во развитокот на туризмот и манастирскиот и за селото, почнувајќи од реката Конјарка, која едина влегува во Црна и тече под сенки цело време, од Кајмакшалн до Црна. Полно беше селото Скочиве. Манастирскиот двор вриеше од народ. Свети Архангел Михаил е селска летна слава и во ова село Скочиве, слична, но различна од оние вообичаените други селски слави кои ги гледаме во нашите убави заборавени македонски села. Во Скочиве, како некогаш така и денеска, скочивирци за празника се вратија дома, било каде да се наоѓаат, па дури и во белиот свет. Тие секоја година го продолжуваат аманетот на старите печалбари. Како и пред многу векови, така и денеска, празнувањето започнува со доаѓањето на домаќинот во манастирот, кај народот попознат како Стар Кум, кој воедно е присутен во овој православен христијански храм во текот на целата година, кој неколку дена пред празникот ги отвора манастирските порти. Како по стар обичај, во присуство на домаќините, верниците и многобројните гости во храмот се служи вечерна служба од страна на парохискиот свештеник, каде што преку благослов им се посакува добро дојде на печалбарите и на сите други гости. Стариот адет продолжува со отворањето на одаите на манастирските конаци. За денес имаме постно гравче, петокије, се пости. И затоа постно гравче си правиме. Гравчето едноставно се готви, веќе е готово, спремно, и чекаме да се дели храната. Гравчето се подема, ке гостиме. Гравче, кромит, запршка се прави со кромит. Тоа се веќе постите да имаме така? Да. Најголемите бабини ги има во него. Војничко гравче. Освен гравче, има што во филе? А утре ќе имаме гулаш. Со компир. Овде идам 35 години. Со едно мало кујниче почнавме, се гради, се надградува и со него растам и јас. Со овај манастир растам. И лето, и зимо. Летни арангел, и зимни арангел. Од памтивека па се до денеска се почитува хиерархијата, така наречена прв меѓу еднаквите. Начело на манастирската софра од памтивека, па се до ден денешен, секогаш е парохискиот свештеник, а до него по хиерархија е домаќино на манастирот, а по него представници на најстарите родови и родовни лози на селото Скочивир, најстарите печалбари кои се дојдени од печалба, но не само од Скочивир, туку и од соседните села на Скочивир, како и други гости.
Празнувањето продолжува и другиот ден, со утринска литургија, каде што се избира нов домаќин. Каде што приму предавањето на службата од стариот и новиот домаќин се врши со утринска литургија, со водоосветување и осветување на анафората. За да биде ова вода очистителна за нашите души тела. Сјати мученице, же добре и ни беше милост, шовехме кумови на манастирот, задоволство и после голем труд стигнахме да видиме кумови, кој што кумството ова година му преформуваме на новите кумови Васко, Цане, Ставре и Целе. Тие што ќе бидат нови куми за следната година. Ученици же добре страдал, чествовавше и венчавше ся, молите ся ко Господу, помиловате ся душам нашим. Слава Тебе, Христе Боже, апостолом похвало, мочеников радование, и же проповед Троица единосушная, и са је леко дјева име. Ја сум Цане Котевски од село Скочивир, мислам од време живееме татко, мајка од село Скочивир, исто и јас. Со моето, мислам, залагање и работење со заеднички со одборо од село Скочивир, сите заеднички, ние повеќе години, мислам, го земаме кумството и било кој други, и така си, мислам, ми дојде за здравие за мојата фамилија, за здравие за сите луѓе во државата, обшто, мислам, и си го зедов кумството, заеднички со уште Васко, Ставре и Целе, што ќе бидеме кумови за наредната година. Ако Господу помиловате ся душам нашим, слава Тебе, Христе Боже, апостолом похвало, мочеников радование, и же проповед. Иначе, јас сум Цветковски Васко, потекнал од село Скочир, од татко Скочир, кој ми е гордост да бидам домаќин, бев и лани домаќин овде, и уловнани бев за двете деца, сега сум за внуко домаќин, кој благодарност што сум домаќин и сакам и продолжуваме да работиме во манастиро, се трудиме да биде подобро и се повеќе гости да ни доаѓат овде, да видат дека стварно убавина има и секоја година се доградува манастиро, секоја година, година уште поќе ќе се догради, како сега година уште подобро ќе биде. И зато ми е чест да бидам домаќин и му благодарам на старите домаќини, поново што ни го предаде кумството на Јове, Николче и Благојче, кои го прифати мне новото кумство Цане, Васко, Ставре и Целе. Мислам дека ќе успееме уште поќе, пошто секој година се послушни сте и послужни. Победи се православним, христијаном нашим, насо противнија дарујај, и Твоје сохрањајај крестом Твоим живелством. Ајде, напомам за веганку за многу години, да веме здрави живи, до година пак да доаѓаме тука, да се деје нешто организирано во најдобар ред, од минатите години, но се средено и ова година во најдобар ред присутни гости на многу од сите крајеви на Македонија. Браво, Суворе! Да на Господ здрави! До година пак да ни дадите! Да се здрави луѓе! Да се здрави живи сите! Да помор да едемо! И се за Господи! Сите се до 70-те години на 20-тиот век во Скочивир, според стариот обичај, на сам ден на Свети Архангел Михаел летен, од овој духовен православен храм биле испраќени не само скочивирци, туку и многу други печалбари на печалба по белиот свет, не само од соседните села на Скочивир, туку одречиси сета битолска околија. Манастирската слава ги собра скочивирци во родните огништа.
И годинева за време на ова манастирска слава, скочивирци ги отворија семените порти, ги причакаа печалбарите, роднините и пријателите. За гостите ги поставија трапезите со домашен леп, мазници и колачиња. Господин Зоран, во знак на благодарност од манастирскиот одбор од манастирот Свети Архангел Михаил, една благодарница за вашата човечност, љубезност и човечко достоинство. Во едно и по една мајца со ликот на манастирот. По името на продукцијата на Мариево филм, ви се заблагодарувам. Пред се голема благодарност до сите мештани од селото Скочивир, до сите наши македонци кои што се потекло од Македонија, кои што живеат во Македонија, кои што се надвор од Македонија, во Америка, во Австралија и во Канада. Благодарам што не удостоивте Мариево филм да биде медиумски покровител на денешнава прослава, на денешниот празник Свети Михаил Архангел, каде што се наоѓаме и пред овој манастир. Во манастирскиот двор засвиреа музикантите. Оставам селото Скочивир, гнездено во живописните шумски предели под Кемачалан, окружено со нечепната природа, висока шума, богати пасишта и цветни ливади. Ги оставам скочивирци заедно со музикантите да ги свират, да ги играат и пеат македонските орај песни, меѓу која и завојот на црна село Скочивир.